Од Лисабонската декларација во почетокот на 90-тите со која Европската унија директно застанат зад стравовите на Грција зборот Македонија да не се содржи во името на државава, до позиција во која сега географската одредница се чини како прифатлива позиција за преговори. Тоа е диапазонот во кој изминатите 2 децении се движи проблемот со името со Грција. А кои се сите опции кои биле досега на маса, за кои јавноста дознала директно или индиректно? 1992 година, Република Македонија, Скопје. Тогашниот премиер на Грција Константин Мицотакис со овој предлог му го соопшти на председателот на Собранието Стојан Андов на средба која се одржа во Давос за време на Светскиот економски форум. 1992 година, Независна Македонија или Словенска Република Македонија. Ова беше неофицијален предлог за името во Пинеиро пакетот кој го доби името по тогашниот председател на Европската комисија Жоал Пинеиро. 1993 година, Нова Македонија. Грчките медиуми тврдеа дека овој предлог им бил шепнат од високи извори во Атина и дека е едно од трите имиња што ги приложил медијаторот Саирус Венс. 1993 година, Република Македонија во заграда Скопје. Наводно предлог на тогашниот председател Киро Глигоров, кој официјално го соопшти медијаторот Робин Онил. 1994 година, Слава Македонија. Повторно станува збор за неофицијален предлог, кој го објавија медиумите, на кој наводно им бил соопштен од спикерот Андов. 1994 година, Северна Македонија. Клаус Кинкел, шеф на германската дипломатија, ќе даде план во 6 точки за решавање на спорот со името. Во овој план имаше уште една алтернатива – Нова Македонија. 1999-2000 година, Горна Македонија. Грчкиот премиер Костас Симитис го дал овој предлог за време на официјалната посета на Македонија на пресконференција на која присуствува и тогашниот премиер Љупчо Георгиевски. Предлогот наидува на остро негодување од домашната јавност. 2001 година, Република Македонија. Меѓународната кризна група го дава овој предлог кусо по потпишувањето на Охридскиот рамковен договор. На прв поглед ова е уставното име на Македонија, но не е преведено на англиски јазик, туку е само запишано на латиница. Со ова би се избегнала блокадата на Грција која сака да го има ексклузивитетот врз името Македонија, кое е преведено на англиски, се пишува и се изговара различно. 2005 година доаѓа првиот предлог на медијаторот Метјо Нимиц, за кој тогашната македонска власт ќе се изјасни дека е солидна основа за преговори. ВМРО ДПМН го одбива поради нејаснотии околу именувањето на македонскиот народ и јазик. Грција веднаш го отфрли нарекувајќи го американска лукавост. Документот за прв пат го обелодени поранешниот председател Бранко Црвенковски во 2012 година. Груевски или лаже, или ептен забора. Еве го предлогот, ништо од тоа што кажа не е точно. Тој предлог од 2005 година што нудеше? 3 години Македонија се вика Република Македонија без транскрипција на англиски јазик. После 3 години да се викаме Republic of Macedоnia, од тој момент до вечност. Значи уставното име да го имаме како држава. 2008 година Метјо Нимиц излезе со 5 предлози за името. Уставна Република Македонија, Демократска Република Македонија, Независна Република Македонија, Нова Република Македонија и Република Горна Македонија. 2008 година Република Македонија во заграда Скопје. Неофицијален предлог кој Нимиц им го даде на амбасадорите Димитров и Василаки за време на нивната средба во Виена. 2008 година Република Скопје во заграда Македонија. Ова е последниот предлог од грчката страна кој беше соопштен лично од премиерот Костас Караманлис за време на НАТО самитот во Букурешт. Македонската делегација го одби. Дел од опозицијските бомби од прислушуваните разговори покажаа дека креативноста во предлозите одела и многу подалеку. Нашиот вика дали дојдеме со 5 република. Аха. Ако е со горе, што викаш? Тоа нека се проба. Речем сега од сите лоши варијанти, ова може. Ја мислам дека е ризично тоа да појде кај нас после, ама токму дилемите околу тоа колку одредено име може да проиде или не кај јавноста за двете страни е најголем проблем. Последните лицитирања со можни имења се толкуваат како подготовка на терен, но и подготовка на населението за конечно решение.